Обединувањето на Вреди во еден политички субјект е само чекор поблиску до исполнување на реформската агенда и членство на Македонија во Европската Унија. За упатените, ваквото укрупнување на коалицијата е позитивно за државата и ќе придонесе за забрзан економски развој и владеење на правото. За Фаризи, правната држава, економскиот развој и забрзаната интеграција во Европската Унија ќе бидат трите клучни столба врз кои Вреди ќе продолжи да дејствува како политичка партија до следните избори. За прв пат во историјата на политичкото делување на албанските политички партии и на другите политички партии да имаме двајца лидери кои ќе ја водат една политичка партија. Тоа е суи генерис за нас во политиката. Нивната платформа, политичката платформа ќе биде во три насоки, односно за правна држава, интеграција на земјата во Европската Унија и економско развиена држава. Со исполнување на трите приоритети, Фаризи смета дека ќе се добие појасна слика на политичката сцена во албанскиот блок, каде Вреди би доминирал. Се профилизираат веќе речиси две политички партии, тоа е ДУИ од една страна и ВЛЕН од другата страна. Сите други политички партии кои се помали, кои делуваат особено само во албанските средини, јас мислам дека воопшто немаат иднина. Тука се тројца политичари, тоа е Менду Тачи, Зијадин Села и Арбан Таравери. Јас мислам дека после следните избори тие ќе исчезнуваат од политичката сцена или тотално маргинализирани. По консолидацијата Вреди воспостави заеднички органи кои ќе носат одлуки како единствен политички субјект, односно ќе функционираат преку единствени партиски структури, за разлика од претходно, кога одлуките најпрво се носеле во рамки на партиите, а потоа се чекало одобрение од лидерите, смета Фаризи. Вреди се обедини во политичка партија со визија за владеење на правото, европска ориентација и економски развој. Двајцата копретседатели порачаа дека ќе бидат европски ориентирана партија, чија структурна организација ќе биде поделена како модерните европски партии. И Меджити и Касами ја потврдија определбата за европска интеграција и за праведна и функционална држава. Се случува историја, за прв пат пет политички партии и неколку организации се соединуваат во еден субјект, во една политичка партија, во едно тело, за не да го сменат само политичкото, нели, размислување, туку и да станат реален показател на тоа дека политиката соединува, не дели. До сега, значи, фокусот ни беше во овој конгрес на обединување, што не е секојдневие, значи, во ова поднебие, ретко се случува, народот повеќе служи за поделби, фракции, ние го направивме обратното, тоа што го бара народот, тоа што го бара членството. Инаку, изборот на Денот на Европа за официјализирање на новата партија беше претставен како символична порака за европскиот курс и политичката ориентација на новиот субјект.